Државата нема капацитет да се справи со кризни ситуации, алармираат експертите за безбедност. Освен лош систем, во поголем дел составен од партиски кадри наместо професионалци, во кои не се координирани ниту Центарот за управување со кризи и Дирекцијата за заштита и спасување, но и Војската и Полицијата, немаме ни основен план за превенција, вели Маријан Ѓуровски, професор на Факултетот за безбедност. Предлагам вие од ДЗС ЦУК владата да прогласи воредна кризна состојба на дел од територијата на Република Македонија. Веднаш ќе се запали црвеното светло во кое ќе се покаже нефункционалноста на безбедносниот систем задолжен за управување со кризи, заштита и спасување. За жал, се уште не постои превентивна активност на терен од страна на овој дел на институциите на безбедноста. И тоа продуцира во суштина лоша координација. Според Ѓуровски, потребни се измени на закони со кои би се дефинирали улогите на надлежните институции, па нема да настанува хаос во случај на криза, но и брзи реформи, единствена методологија, деполитизација, вклучување на Црвениот крст, доопремување на противпожарните бригади. Обединување на законот за управување со кризи и заштита и спасување преку така наречен закон за интегрална безбедност, каде ќе се офатат надлежностите на Центарот за управување со кризи и Дирекцијата за заштита и спасување, но и Националниот координатор за справување со ризици од катастрофи, бидејќи во моментов нема законско регулирање на неговата поставеност и надлежности. Владко Шешов, директор на Институтот за земјотрасно инженерство, предлага со пописот паралелно да се изврши и електронски попис на објекти во цела држава, бидејќи една системска база на податоци е основен предуслов за справување со криза, но и превенција од поголеми штети. За да изградите еден систем во кој што ќе имате брза проценка на евентуални штети или во кој што можете да симулирате разни сценарија, дали се тоа природни, елементарни, па дури терористички напади, вие ќе имате брза слика на тоа што може да очекувате од такви евентуални катастрофи. Меѓутоа, за да го имате тоа, вие мора да имате систематизирана база на податоци на градбите на територијата која е од интерес. Само годинава во март активни беа 500 пожари, а поради недоволниот број на обучени пилоти, но и противпожарни возила чија просечна старост е 27 години, надлежните тешко се изборија со огнената стихија. Лошиот систем за справување со природни непогоди се докаже и месецов, кога невреме проследено со силен ветар, град и дожд направи пустош во целиот југозападен дел од Македонија.